Dneska se rodi novo sonce. Se rodi sonce na slobodata, se rodi sonce na prijateljstvoto, se rodi sonce na soработката, novo dobro sonce nad Makedonija. И бидејќи знаевме дека не смее да чекаме, и бидејќи знаеме дека нема да чекаме, денеска под сонцето сме заедно за да кажеме: одиме на победа! Драги пријатели, Македонија е единствена, Македонија обединета, Македонија со европска перспектива. Тоа ги собра и социјалдемократите, и либералдемократите, и либералите, и нова алтернатива, и зелените, и пензионерите, и вработените, и невработените. Нашата држава, Република Македонија, држава за која ги отворивме вратите кон светот, не само кон Европа. Денеска Македонија е на чекор до целосна изолација. Скарана внатре, скарана со соседи, заборавена од светот. Сите оние кои вчера и денес и утре ке тврдат дека возат во четврта брзина, сите тие изгледа не забележуваат што се случи. Дека возејки во така наречената четврта брзина, Хрватска одамна ја изгубивме. Албанија и Црна Гора не претекнаа. Србија доби бесплатни европски визи. Македонија е заглавена во европската чекалница. Почитувани пријатели, вие знаете дека кампањата официјално не е почната. Но сите знаеме дека касапааната е во полнек. Во Македонија повторно се пука. Во Македонија повторно се плашиме од изборните кампањи. Во Македонија ги вклучуваме телевизиските приемници и велиме дали денеска има нов инцидент. Во Македонија се плашиме од изборниот ден кој може да донесе насилство и конфликт. Тоа е Македонија која ја наследуваме од сегашната коалиција. Тоа е Македонија која мора да ја промениме, и тоа е Македонија која мора да ја подобриме и да ја спасиме. Тоа е функцијата на сонце. Ајде да го спомнеме и најтешкиот проблем во Македонија. Ајде да кажеме што направи оваа влада за овие две години. На полето на невработеноста, рак рана на македонската економија. Се сеќавате што велеа? Велеа, ценете не според тоа како ќе се справиме со овој најголем проблем. Епа еве како се справија. 350.000 невработени во Република Македонија. 35.000 нови дополнителни невработени споредбено со денот кога ја превземаа власта. 35.000. Над 19.000 само во Скопје. Околу 5.000 во Струмица. 4.000 во Битола. 2.000 во Куманово. Во цела Македонија 35.000 нови невработени. Нови семејства на прагот на екзистенција. Под нивото на екзистенција. Во истото време, додека овие 35.000 граѓани на Македонија остануваа без работа, владата потроши 35 милиона, повеќе или помалку, евра за реклами. На секој 1000 евра потрошени за реклами, владата правеше еден невработен. 1000 евра, еден невработен. 35 милиони евра, 35.000 нови невработени. Тоа беа 100 чекори. Замислите тие 100 чекори, да станат 100 чекори по 2,
Република Македонија ќе стане држава на невработени. Меѓутоа, и тоа не беше се. Денеска во Македонија се живее потешко дури ако имаш плата, дури ако имаш пензија, дури ако имаш мал или семеен бизнис. Сите плаќаат повисок данок, без исклучок. Сите имаат повисоки трошоци, без исклучок. Никој, ама буквално никој, нема право да каже дека ја сака оваа Македонија повеќе од мене. Никој, ама баш никој, нема право да каже дека ја сака Македонија повеќе од сите нас. Оти ние и јас докажавме како е да се пиде патриот тогаш кога највеќе требаше. Во 2001, во 2002, во 2004 и во 2005. За 6 месеци. После 2 години стоење во место, после 2 години губење време и предност, за 6 месеци со нас Македонија ќе добие датум за преговори со Европската Унија. И верувајте, тоа нема да биде за да добиеме орден што ќе го закачиме на нашиот ревер. Ни треба НАТО за да граѓаните здивнат од стравот, од неспокојството, од бесперспективноста. Ни треба членството и преговорите со Европска Унија за да невработените здивнат, за да дојдат и странски, за да ги убедиме и домашните инвеститори, да ги убедиме да отворат нови работни места, да ги искористиме европските пари за пари на вистинските земјоделци, за да дадеме подобри плати, за да обезбедиме подобар живот и подобар стандард. На 1 јуни ќе го направиме референдумот за Македонија. До 1 јуни, со вратоврски, без вратоврски, со фармерки, без штикли, одиме во секое село и во секој град. Маглата се тргна, облаците ќе избегаат, сонцето над Македонија повторно се раѓа. Да живее сонцето, да живее Македонија! Ќе одиме и ноќта ќе ни биде светла, во иднина што зачекориме.